Здраво, драги пријатели, добродојдовте во денешната епизода и емисија. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска зборувам на темата на која што ќе дознаете што може мене најмногу да ме изнервира и односно ако некој од вас можеби ме мрази и сака да ме изиритира максимално, тогаш може да ги употреби зборовите јас мислам или јас сум читал. И конкретно во делот на исхраната, затоа што работам со доста луѓе и се среќавам секојдневно со многу луѓе кои што се запознати со диети, со исхрани, со вежба и во фитнес светот и така натаму и медицински лица и супер е тоа и обожавам што се среќавам со толку многу луѓе, но многу луѓе знаат често да ми кажат ама јас мислев или јас читав или најдов на интернет и така натаму и сакам да расчистите неколку работи и дилеми поврзани со стати, со форуми и како да препознаете реално што е релевантно, а што не е релевантно. И кога тргнувам од себе и кога можеби јас сум одбирал начин на исхрана и начин на живот кој што на мене ќе ми функционира, секогаш сум барал релевантни резултати. И не ме интересира кој што мисли, кој што читал и кој што знае, туку ме интересира кој што прави и што остава позади себе. Затоа што денеска среќавам многу луѓе, на жалост и тоа се можеби и многу медицински лица кои што промовираат здравје, но воопшто не изгледаат така. Среќавам многу луѓе кои што се начитани и многу знаат за исхрана, но воопшто немаат резултати. И среќавам многу луѓе кои што повторно имаат можеби некакво познавање и едукативна позадина и факултет во делот на здравје или исхрана и активен животен стил, но повторно прашање е колку тоа го практикуваат и на колку можеби луѓе помогнали или какви резултати имаат позади себе. И она што сакам вие да го знаете за себе е како да препознавате релевантна информација, затоа што денеска е буквално се случува лудило од информации и од медиуми и од интернет и многу луѓе денеска и постираат и пишуваат и споделуваат најразлични исхрани, диети и така натаму. Сега, сето тоа е во ред и многу различни работи и тези функционираат и секој од нас треба да си одбере што за него ќе функционира и што на долг рок за него ќе дава резултати кои што јас можеби сум одбрал и секогаш го промовирам и го зборувам само она што јас го правам или сум сигурен дека ми дава на мене резултати. Сега, во делот на тоа како да препознаете можеби одредена статија или содржина која што зборува за исхрана, за здравје и така натаму, она што прво јас го правам е гледам дали можеби во некоја статија се пишува само за тоа дека научниците открија или последното истражување покажува и така натаму и не секогаш верувам на таквите работи затоа што вие за да напишете научниците открија или докторите докажаа или последните истражувања покажуваат, пред се позади тоа треба да има конкретни имиња на луѓе и институции кои што тоа го истражувале или го докажале. И доколку во одредена статија не видам точно имиња на луѓе кои што го тврдат тоа, и тоа се постоечки имиња и релевантни имиња или можеби релевантни институции, јас воопшто не ја читам таа статија и не верувам во тоа што го читам, затоа што најлесно е маркетиншки денеска да продадеш теза од типот научниците докажаа или во последното истражување се докажа тоа и тоа. Од друга страна, исто не верувам во статии кои што се тука само за да испромовираат некаков производ и статии кои што кажуваат, не знам, каков ефект и моќност има одреден производ и искрено јас не купувам производ кој што се рекламира на билборд и производ за кој што се промовира дека е најдобриот, дека нема подобар и така натаму, затоа што искрено потребата за да промовирате нешто како најдобро е најверојатно од потребата за тоа што од фактот дека тоа и не е баш така добро. И единствен начин да продадете ѓубре е да можеби агресивно го промовирате како најдобро. Повторно и во тие работи не верувам и пак ја кажам, јас исклучиво верувам во статии и во содржини кои што имаат во нив релевантност. Прва работа позади било какво истражување или некоја теорија да стои институција која што го докажала сето тоа, најчесто да тоа биде можеби некој универзитет или лице кој што е
со некаков кредибилитет, доктор или не знам, или стварно релевантно лице. И најголемиот фактор кој што игра улога да јас поверувам во одредени работи се резултатите. Дали тоа лицето кој што го споделува сето тоа и го зборува и го промовира, практично и тоа го прави. Затоа што, пак ја кажам, не е важно кој што мисли и кој што читал и кој што знае и што се едуцирал, туку е важно што прави и какви резултати остава позади својата работа. Така да, дечки, не знам што вие имате како мислење за сето ова, може да споделите слободно и вие, дали во коментари на социјални мрежи, дали слободно во приватна порака, искомуницирајте го и користете го хаштагот #AskJosif, бидејќи мојата цел е да создадеме можеби заедница во која што ќе има здрава дебата поврзана со здрав и активен начин на живот, насочена кон тоа да можеби расчисти цела галама и се она што денеска создава огромна конфузија. Тоа се премногути информации и статии и објави во врска со здрав и активен начин на живот, али тоа е само во оваа бранша, знам дека постои во многу други бранши, али мојата задача е познавање и љубов и страст е кон оваа бранша. Така да, ве оставам тука за денешнава епизода. Ви посакувам здрави животни навики и фала ви за целото внимание, макар и тоа да се 10 секунди. Се гледаме во следната емисија и до тогаш ви посакувам здрави животни навики и убав ден. Чао, чао!